Со цел подобрување на условите и на играчите и на официјалните лица на градскиот стадион во Штип, раководството на Бергалница се реши да изврши целосна реконструкција во службените простории на штипската съблекувална. Денес ќе ги завршуваме и ПВЦ прозорците, кои ќе бидат одлично за изолација на съблекувалните. Патеката, како што може да забележиме, веќе е при крај, во завршна фаза, за се со цел публиката да доаѓа достапно до трибините, и на ред се вецињата, кои на градскиот стадион немаме вециња, мора да ги подобриме условите, нели, за публиката. Ќе бидат готови вецињата и наредниот се чекори со продолжување на помошното игралиште, каде што ќе се постави соодветна дренажа и ќе се овозможат услови и за младите категории, и за фудбалерите на Бергалница на првиот тим да тренираат на градскиот стадион, односно на помошните терени овдека. Сѐ уште не е решен и проблемот со трибинскиот дел, за кој имаше најава за поставување на столчиња и нејзино целосно покривање. Со покривањето на редата во текот на наредните 10 до 15 денови се очекува средба меѓу генералниот секретар на Фудбалската федерација и градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски, сѐ со цел да се види договорот кој го има општина Штип со Фудбалска федерација на Македонија за реконструкција на трибината, односно поставување на 5000 столчиња, трибината да биде покриена и да ги овозможува сите УЕФА стандарди. Тоа ќе биде средба помеѓу раководството на Бергалница, генералниот секретар и градоначалникот и ќе биде дополнително одлучено како понатаму ќе се преземат чекори, меѓутоа ќе се инвестира за таа трибина и ќе биде направена. На фудбалски план, што не очекува до почетокот на пролетното, тоа ќе биде на 3 март? Па, најпрво би сакал да ви кажам дека веќе во сабота на 24-ти фудбалерите на Бергалница ќе имаат генералката пред првенството. Играме со екипата на Гостивар на градскиот стадион овдека во Штип и веќе наредната сабота, на 3 март, почнува првото коло со екипата на Тиквеш. Се надевам дека до тогаш ќе бидат сите фудбалери подготвени да го дадат максимумот и конечно да почне Бергалница да ги собира бодовите и да се бориме за тие први две места. Горчлив проблем претставува и самиот терен, кој поради негрижа е со мошне лош квалитет. Почетните натпревари Бергалница ќе ги игра на овој терен, за да првата првенствена пауза, поради репрезентативните обврски, ќе се искористи за мини реконструкција и осеменување на оштетените делови од теренот. Како и да е, со новите зафати, колку-толку ќе се подобрат условите на градскиот стадион во Штип, кој е еден од најстарите во Македонија, но и еден од најзапоставените во овој регион.